Добро вечер и добро ни дојдовте во уште едно издание на емисијата Тунел. Описменувањето од раната возраст е особено важно или круцијално за самата личност. Важно е за семејството, важно е за децата. Првите можеби моменти со кои ќе се соочиме или ако се соочиме со проблем околу препознавањето на буквите, читањето, потешкотијата околу читањето и пишувањето, честопати знае да предизвика лавина на реакции, честопати негативни или од непознавањето за состојбата наречена дислекција, контраефект кој што може да биде само во негативна конотација ако не ја знаете способноста или едноставно не знаете со истата да се фатите во коштец. Малата информираност во медиумите или неинформираноста околу луѓето или можеби во семејствата прават проблем од состојба кој не е така проблем. Ако само споменам дека еден Марк Твен, Ернест Хемингвеј, Алберт Ајнштајн ја имале оваа состојба, тогаш нештата стануваат појасни, дека ништо не може да ве ограничи ако имате дислексија, да бидете успешни, да творите и да оставите големи дела зад вас, а тоа ќе го докажат вечерва и моите гости. На тема дислексија велам добро вечер за Катина Иванова, добро вечер и добро ни дојдовте. Добро вечер, добре ве најдов. На големо задоволство што сте овде. Драго ми е што сум овдека во ова студио после многу години. Во куќа која ви е како дом. Да, беше едно време, сега веќе не одамна. Повелете се, надевам така и топло, ќе ви биде во вечерашното издание на Тунел. Велам добро вечер за Дамјан Николовски, председател на Сдруженијето Ајнштајн, Сдружение за дислексија. Повелете и добро вечер за Славица Николовска, која знае да работи со луѓе кои имаат дислексија и е едноставно човек кој во семејството има дислексија. Повелете. Споменав, драги мои вечерашни гости, за тема која многу малку се зборува, морам да бидам искрена. Сега нештата стануваат, еве се помрднуваат, откако веројатно вие како здружение веќе неколку години следувате интензивно да ја запознаете јавноста и да информирате за тоа што всушност значи дислексија. Дамјан, може. Да, значи ние како здружение постоиме од декември 2013 година, што е многу краток период, меѓутоа краток период, но доста успешен, бидејќи навистина многу луѓе беа информирани за дислексијата. Секако треба да се направи многу повеќе за да се подигне уште повеќе јавната свест за дислексијата кај нас. Дислексијата е одредено пореметување во можноста да се читаат одредени букви или препознавањето на букви, проблем околу читањето и правилното читање и пишување. Тоа е само едно вака да речеме објаснување со кое вие лично и се соочивте како родител на дете кое има дислексија. Да, дислексијата всушност е една специфична тешкотија при учењето, особено при читањето и пишувањето, и тоа во услови кога видот е солиден кај лицето што ја има таа тешкотија, исто така слухот, интелигенцијата исто така е просечна и многу често надпросечна и можеме да кажеме при правилно дадени инструкции за читање. Значи тоа е фактички дефиницијата за дислексија. Таа се манифестира различно кај различни лица, се вели за нема двајца исти дислексичари. Меѓутоа имаме една низа на симптоми од кои што може да се согледа и да се утврди дислексијата. Така беше и во мојот случај со моето дете, затоа што јас за дислексијата истражував сама. Ја открив кај моето дете пред 3 години. Тогаш се обидов да најдам значи што се случува со него после сите поминати медицински прегледи, каде што се утврди дека се е во ред. Како утврдивте дека има проблем? Почнав едноставно да истражувам што е тоа што може него да го спречува во учењето. Поточно во Заводот за ментално здравје на деца и младенци, каде што ни беше последната станица на прегледи, ни укажаа дека некои деца, дека има истражувања, дека некои деца имаат проблем исклучиво со училишното градиво. Што не е нешто што многу укажува, да, меѓутоа за мене беше поидовна точка да почнам да истражувам околу тоа, околу тешкотии со читање и можам да кажам дека многу ми олесна кога ги најдов симптомите и кога фактички сватив дека моето дете има само дислексија, дека не е некој поголем проблем. Потоа следна станица што велите или следно обраќање ви беше каде? Или немаше? Не, тогаш свативте дека сте можеби сами. Да, јас се потрудив, значи овде кај нас во Македонија да најдам повеќе информации, да најдам стручни лица кои што би ми помогнале околу целата таа ситуација, меѓутоа навистина немаше дури никаква информација ни во медиумите, ни во стручната литература, едноставно немав каде да се обратам тогаш.
И затоа одлучив сама да се обучам за дислексија, така да навлегов многу длабоко во дислексијата, ја познавам. И Имавте проблем кога кажавте дека си ја препознавате или едноставно ја знаете дијагнозата за вашето дете? Дека дојдовте до информацијата што впрочем е проблемот? Па не, тоа ви кажувам, дека мене ми е олесно, затоа што претходно ние едноставно талкавме. Не, дали имавте проблем кога се објаснувавте со околината во смисла еве, можеби во училиште или на тие првите на кои им ги дадовте, им го дадовте одговорот што впрочем е проблем, нели, со детето? Па луѓето обично гледаат со зачуденост затоа што не се информирани, како да кажам, како прв пат да го слушаат терминот. И затоа со здруженијето се постигна тој голем ефект, барем луѓето да знаат што е дислексијата и дека тоа не е ништо страшно, дека се надминува, дека може да се олесни. Дека и во животот се успева, пример одличен Катјана Иванова. Нашиот етаблиран уметник, актер кој еве си твори со години сосема успешно, а дислексијата е дел од она што сте вие. Од мојата приказна да ја откриена пона време, веројатно ќе бев Ајнштајн или некој сличен, меѓутоа јас негдека на 35-та година случајно открив дека имам дислексија. На 35? Да. Бидејќи се селев од училиште во училиште, потешкотијата со совладувањето на буквите, се мислеше дека е затоа што во прво одделение ги немав совладано кириличните, па дојдоа латиничните и тука негдека е прокуршлусот. И тоа така остана со сериозен еден проблем во мене, дека јас тоа не можам да го совладам. О и А се меша, Б и П беа едно, Ш и Ч и Дж и Ж исто така, ќе застанам и ќе гледам која беше оваа буква. Негдека тоа ме пратеше до моето 8 одделение. Веројатно и фрустрира. Фрустрациите, тоа затоа ќе зборувам. Зборувам сега само за дислексијата, она што мислам дека нема никаков проблем да се совлада. И затоа ми се случуваше читање на памет. Па кога ќе тргнам, бидејќи дислексичарот развива една интелигенција посебна. И он почнува по логика. Значи, како почнува зборот, така почнува да ги чита нештата, негдека ќе погреши, некој ќе му помогне и веќе не се труди тука. Значи, кога или како или и така натака, ќе ги промеша тие некои зборови. Да не зборувам за интерпункцијата. Како раритет ќе кажам само дека мојата наставничка по македонски јазик Чапарева влегуваше со мојата писмена работа многу нервозна и ќе кажеше целото црвено мастило јас го потрошив на оваа писмена работа. Нема точка, нема запирка, нема извичник, нема прашалник, нема голема буква. За граматика и правопис кец. За состав петка. Да, Сега следеше пострашната работа како нејзина да ја прочиташ. Тоа за мене беше рак рана и до ден денеска и покрај тоа што сум актер, прима виста многу тешко читам. Многу тешко читам затоа што тоа е фрустрацијата која што имам навлечена од детството, за кое што кога има некој пред мене, готово е. Јас не ги препознавам буквите. Затоа апелирам дека дислексијата е многу битна да се открие навреме, за сите можни фрустрации да бидат отстранети посо време, затоа што тие се многу пострашни отколку состојбата која што се вика дислексија. Хајде ќе зборуваме уште за се тоа, бидејќи убаво кога едно вака животно богато искуство ќе се сподели, а кога зборуваме токму на оваа тема, барем она нели личното. Споменавте дека констатиравте дијагнозата и ви беше јасно дека е дислексија, велите да, ви олесна и со право, бидејќи е состојба која се надминува и која апсолутно не е страшна, ниту значи дека детето ќе има било каква пречка да се развива и неговиот ум да работи нели со некаква пречка. Се објаснивте ли во училиште? Имавте ли потреба да отидете во училиште и да дадете објаснување за состојбата на вашето дете? И ме интересира каков беше фидбекот таму, бидејќи од тука доаѓаат, нели, што вели Катина, тоа е основата каде што вие треба детето да го оспособите, да бидете запознаени со ситуацијата и со состојбата и да знаете да се носите веројатно како кадар со истата. Така. Во прво и во второ одделение, да почнам значи од почетокот од неговиот образовен процес. Прво и второ одделение, значи никој не можеше да ја забележи дислексијата, не ми укажаа ни наставничките. После утврдив дека и тие не биле баш многу упатени околу таа состојба.
Тој имаше многу силна харизма, има малиот. Ја користеше максимално својата харизма, така да многу не обрнуваа внимание на неговите тешкоти во читањето и во пишувањето. Меѓутоа, веќе во трето оделение, кога се очекува детето да знае да чита, тука веќе наставничките почна, вие треба дома да работите, иако ние претходно прашувавме, значи, зашто се работи, зашто детето се уште не ги поврзува буквите. Меѓутоа, тие тогаш не го поставуваа прашањето воопшто дека он нема да научи да чита, затоа што детето покажуваше висока интелигенција. Во трето оделение и така почна, значи, да истражуваме, го префрлив во класична паралелка, значи каде што се учи до 12 часот, нели, не беше целодневна. И таму беше подобро, затоа што имавме повеќе време дома да работиме со него. И укажавме на наставничката дека се работи за дислексија, таа имаше разбирање за тоа. Се обидуваше да помогне. Меѓутоа, знаете како е, во наставниците не можат многу да помогнат во оделенија со голем број на деца. Дислексијата сепак бара индивидуален пристап. Меѓутоа, не можам да се пожелам на наставниците доколку убаво им се објасни зашто се работи, каков пристап бараме ние за децата. Мислам дека во најголем број на случаи има разбирање од наставниците. Потоа во процесот следеше што? После тоа, значи, он сега е 600 оделение, премина во предметна настава, каде што има повеќе наставници. И сега тоа е моја задача како родител. Постојано да комуницирам со наставниците, да укажувам на состојбата. Можам да кажам дека до сега навистина имам разбирање. Како учи? Учи, значи, со наставничка. Приватно ангажираме наставничка, ги учи лекциите, ги пишува домашните задачи. Он аудитивно е многу добар, значи тоа што ќе го слушне останува како трајно знаење во него. Читањето му е тешко. Меѓутоа, тешкотијата, и што верувам дека сите родители имаат таа тешкотија, децата со дислексија одбиваат да работат со своите родители. Значи, јас не знам какви све напори направив да му помогнам. Јас си излегов и од работа за да му посветам повеќе време. Меѓутоа, вие сте многу е уште тешко. информација и обучен тренер, нели? Завршивте обуки, поминавте на курсеви кои се однесуваат за работа со лица со дислексија. Да, ме заинтересира самата состојба, пред се заради моето дете, се посветив целосно на тоа. Меѓутоа, уште еднаш ќе напоменам, многу е тешко да се работи со сопствено дете. Во текот на образованието за дислексијата дознав и зошто е тоа така. Тие се длабоко емотивни, сите дислексичари, и силно интуитивни. Така да тие ги чувствуваат емоциите на своите родители. Тоа им влијае, значи ние можеме да одглумиме дека не ни е тешко. Не е страшно, можем да работам. Дека не ни е тешко кога гледаме дека тој не може да поврзе неколку букви, ќе одглумиме, нели, ќе го смениме ликот, ама тоа не вреди. Не ви поминува. Не поминува тоа кај нив, да. Едноставно тие се личности кои што ве читаат од внатре. Умни многу. Да. Катина. Ајде, Дамјан, да зборуваме за целите на здруженијето. Еве, спомена Славица околу тоа дека е проблем да се дојде до информации. Веќе нештата споменавме дека вие како здружение ги правите да не се толку баук, да не се табу, да има достапност на информации, но сепак веројатно и неколкугодишен процес е потребен да се подредат работите, да може едноставно да доаѓаме до информации, јавноста да биде информирана и да може луѓето поедноставно да ги согледуваат овие состојби. Така, ќе почнам од почетокот пред да се формира здруженијето, кога, како што кажа Славица, кога се бара информации за дислексија немаше ништо. На Google ќе се напише дислексија, имаше странски сајтови, македонски немаше ништо. Сега, значи, кога ќе се напише дислексија, веќе излегува, значи луѓето може да дознаат што е, за што се работи. Нашата главна цел како здружение е подигнување на јавната свест првично за дислексијата, бидејќи тоа е стартна точка од каде што мораме да почнеме. Бидејќи, како што напоменав, за жал, многу малку се знае за дислексијата. А нели ние се раководиме според оној процент од 10 до 15% од вкупното население дека има дислексија. Значи, во некои други јазични говорни подречја тој процент е поголем, меѓутоа во словенските јазици се смета дека е од 10 до 15%, што е поприлично голема бројка.
До сега спроведовме истражување во неколку општини во Скопје, значи планираме тоа да се спроведе на територија на цела Македонија, за информираноста на наставниците со дислексијата и колку ученици може да посочат со тешкоти во читањето и пишувањето. Наставниците се прилично малку информирани за дислексијата, единствено ако се информирани преку медиумите, во обуките не посетувале обуки за дислексија бидејќи ги немало, а во однос на бројноста на учениците, во просек од 2 до 3 деца во секој одделение имаат такви потешкоти. Тоа е сериозна бројка, што не е за занемарување. Не велам заради тешкотијата на истото, туку заради системот кој што мора да функционира за нив. Така, да. Веројатно изготвувате програми кои предпоставувам сакате да потоа бидат што велиме вметнати во образовниот систем. Така, значи јас морам да напоменам инклузија да се направи во смисла на нели на системот на образование, односно спојување на нештата за да Така, да, значи ние првично почнавме да организираме семинари каде што наставниците ќе се информираат се повеќе и повеќе за дислексијата. Меѓутоа, според мене интересот беше многу голем, зачудувачки. Ние очекувавме на почетокот да има мал број на пријавени, меѓутоа се пријавија многу повеќе, има се повеќе и повеќе заинтересирани. Како главен проблем го сметам тоа што дислексијата не е регулирана во законот во Република Македонија. Значи воопшто како состојба, како појава не постои во законот. И тука веќе наставниците се немокини. Морам да признам дека имаме многу голема соработка и разбирање од наставниците. Значи не прават проблеми, меѓутоа кога ќе дојдат во судрж со законот, веќе се немокини, не можат ништо да направат. Да. За тоа. Планираме да изготвиме од септември да се изготви приречник за наставниците, да каков пристап да имаат кон тие деца, кон децата со дислексија. Бидејќи еве Катина одлично искуство рече, ако навремено беше диагностицирано или утврдено дека се работи за дислексија, веројатно и фрустрациите кои, како што рековте, ви направија можеби животен проблем, би биле многу поинакви или помали. Јас една голема благодарност имам до мојата прва учителка, која што во второ одделение дојдов кај нејзе, веќе со несовладена кирилично писмо, кога забележа нејзиното трпение, нејзиниот напор за да ми помогне, тоа е нешто што јас не можам да ви го објаснам. Таа жена, тој педагог, мислам, прекрасна една личност, која што, да, педагог, во тоа време беа педагози, она работеше со мене многу. И успеа до четврто одделение да јас совладам добар дел и да не дозволи подсмев во класот. Не верувам дека знаеше што е дислексија, меѓутоа имаше сенс и морал да нејзин ученик понатака не продолжи, а да не си ја заврши на својата задача. Браво. Голема благодарност до таквите професори, учители, наставници. Кога одлучивте дека сакате да бидете актер, веројатно си помисливте, знаејќи состојбата која имате или проблемот кој го имате, сепак се работи професија која е врзана со читање текстови, со текстови. Јас за дислексијата, мојата дислексија случајно е откриена. Негдека 35-та година во мојата возраст. До тогаш не знаев што е дислексија. Така да се она што го работев... Како откривте, извинете, вака сега ви? Многу случајно, на една случајна средба, се појавува една моја напишана разгледница. Разгледницата изгледа вака. Писмото е, значи, од горниот агол до долниот агол, јас мислам дека пишувам право. Меѓутоа, тоа е типично графичко представување на дислексичар. Значи, нема интерпункција, се разбира, ото и ато се исто и негдека е тоа искривено писмо и во разгледницата негдека на самиот ќош избуткани се сите додатни реченици, мислам, кои што не може да се напише. Ја погледнува човек кој што се бави со дислексија и вели, типично за дислексичар. Прв пат го слушам терминот. Разгледницата сум ја пишувала јас. И вика, кој ја напишал? Века, велам јас. Дали сте свесни? И се почнува да ме прашува. Дали имате ваков проблем? Да. Ваков. Излегува дека човеков ме познава подобро колку што јас се познавам. И тогаш сватив дека јас имам проблем посериозен од тоа што некаде сум забушила во прво одделение и станувам свесна за проблемот и почнав да го проучувам.
Меѓутоа, една околност е. Многу сакав да се такмичам во пишувањето. Ми беше криво кога ќе видев добар ракопис. Сестра ми учеше техничко, па незините милиметарски хартии ги користев, а многу ги обожавам и до ден денеска ги обожувам калиграфските писма. И тоа ми беше некако вежба за да можам да го совладам ракописот. Кога сум сама, јас немам проблем со читањето. Меѓутоа, фрустрацијата што направила, штом ќе се појави некој, јас имам сериозен проблем. Тој проблем не успеав да го надминам во животот. Како и несигурноста во она што ми е прочитано. Така да... Како работите како актер? Како беше тој целиот процес во смисла на нели се работи за текстови? За Треба да ги текст, знаете. да, И ми да. рековте дека матрицата кај дислексичарите е поинаква во смисла на нели можноста, способноста да Ама има и една благодет за мојата професија. Јас ќе го прочитам текстот, најпогрешно нека го прочитам. Бидејќи дислексичарот сака слика и секогаш има асоцијации милиарда, кои што се благодет за мојата професија. Тоа што го кажувам ќе ми исправи колегата, ќе ми исправи режисерот дека не точно сум прочитала. Меѓутоа, она што се случува како имагинација и можност за да го обогатиш тој лик кој што го работиш е од непроценлива важност. тоа ви оди во прилог. Во прилог, да. Исклучително, да, значи. Да. Инаку, фала Богу, памтењето и до ден денеска ме служи добро, што значи дека и многу работи напамет ги знам веќе, без да ги читам. Одлично. Реков, етаблирани во својата професија и многу успешни. Веројатно вечерва ќе бидете и убав и позитивен пример. Вие сте имали една животна голгота што велите Да. додека ете минал период кога ја осознаете својата состојба и што и како е, па Само би сакала еден апел и до родителите, бидејќи ние сме сепак една земја која што тешко прифаќа дека во семејството има некоја аномалија кај некого. За дислексичарот многу е битно, многу се чувствителни, многу се интуитивни, што го кажа Славица. Не можеш да ги излажеш. И имаат милиарда скривалици како они да се протнат за да не се забележи нивниот проблем. Многу трпение треба, насочување на вниманието, нивното внимание е дисперзивно кон еден проблем. Тука многу трпение треба и од наставниците и од родителите. И со голема љубов. веројатно Славица може малку и повеќе нели да ни каже, бидејќи рековте ги завршивте обуките. И да, имам прашање од тоа како треба и каков е принципот на работа сепак со овие лица, бидејќи велиме треба навистина трпение и посветеност, а знаеме сите кога е во рана возраст децата, кога учат, се описменуваат, нели? Веројатно не е мало трпението на сите, па кога ќе почнат или имаат проблем околу пишувањето и читањето, сите сме нели напрегнати од типот па не веш баш доволно, па прочитаја, па Мрзлив почнуваме си. нели да мрзелив си, па читай лектири, почнуваш да му ги читаш ти слоговите ако детето нели запнува или не може да ја прочита реченицата, од што веројатно нашето трпение е при крај и веројатно тоа прави само плюс проблем во целата состојба. Токму така. Навидум тоа така изгледа, дека тие не сакаат да учат, дека се мрзеливи или на крај можеби ќе си помислите па детето толку му е, да. не може повеќе. Меѓутоа не е така, нив им е тешко кога читаат. Од причини што начинот на размислување кај дислексичарите е различен од останатите луѓе. Тие размислуваат низ слики и токму тој начин на размислување им го прави проблемот со читањето. Бидејќи во буквите немате реална слика. Буква таа, како и да ја погледнете, е само три поставени цртички, две коси и една меѓу нив, меѓутоа ништо реално не можете да препознаете. Друга работа, сликовитиот начин на мислење е многу побрз, значи од околу 400 до 2000 пати е побрз отколку вербалниот начин на размислување кај останатите луѓе. Вербалниот начин на размислување ја прати брзината на говорот, додека сликите одат со огромна брзина во главата. Голем дел од тие слики дури одат и на несвесно ниво, меѓутоа се некаде складирани во мозокот.
Меѓутоа, тие имаат силна моќ на резонирање, сликичките ги имаат некаде во главата и оттаму фактички произлегува и нивната интуиција. Затоа многу лесно изнаоѓаат проблеми, дури и на изнаоѓаат решенија на доста комплексни животни проблеми. И кога ќе го изнајдат решението, тоа е точно. И се чудите си велите, па како од овој проблем не може да се снајде ли слично, меѓутоа овде функционира тоа. Така е, меѓутоа и ако го прашате како го нашло решението, можеби и нема да знае да ви каже. Затоа што едноставно сликичките се таму, решението го има, дислексичарите не навлегуваат во детали. Тие секогаш имаат големата слика. Веројатно е Катина како Не, пример јас може да ти ни каже кажам дека сликите. Како пример. Секогаш прво нешто што правам, јас го правам толку професионално и успешно што сите мислат дека јас тоа совршено го знам. Прв пат се качив на ски, а отидов да се обучувам, бидејќи никогаш во животот се нема качено, и мене кајчевски ми кажа: "Ма дај, не ме зафркавај. Ти си скијала." Следниот ден ја не знаев како да ги ставам скиите на себе. Прв пат кога влегов во автомобил, од тоа што сум гледала, јас влегов и почнав да возам. Кога ми објасни што е автомобилот и како треба да се вози, ја не знаев ништо. Значи, таа дискрепанца кај дислексичарите постои. Кога ќе почнеш да размислуваш, ја велам како стонога сум, ако ми ја турнеш едната нога, сите ми паѓаат. Значи, јас се судирам со проблемот дека јас не знам да возам. Зашто јас прв пат кога седнав за волан, си запалив фино, си ставив во брзина, тргнав, немаше никаков проблем. Тоа јас на себе не можам да си го објаснам, а камоли на другите. Здружение имаме некој објаснување? Имате некои сознание или не? Значи, не. Некои статии, некои... Тоа е сликата која што ја понесува дислексичар. Научни трудови кои што можева да ни го подкрепат. Нема некое научно истражување за тоа, баш како што кажа Славица, значи ја гледаат големата слика. Значи не ги запретува деталите. Јас лично не можам да го објаснам тоа, ниту пак сме нашли на некои информации во врска со тоа. Само треба значи да се знае, да се изнајде начин како да се постапува, посебно во таа ранлива и рана возраст, децата да не добиваат фрустрации, да може едноставно нели да се канализира сето тоа, само да им оди во прилог на нивно образование и се разбира потоа да им оставиме простор само да бидат нели исклучително успешни и да ги остваруваат своите визии кои им се па и големи. А и слободни да бидат. Дислексичар никогаш нема да седне да учи од еден учебник. Доаѓаат често родители во смисла, односно семејства кои дознале за вас, го согледуваат проблемот кај детето, немаат сила, моќ многу вака јавно да се отворат или да зборуваат, но сакаат да работат на проблематиката. Значи има слушнале, дознале од некој, се јавуваат, секој ден има некој што се јавува, кој што се сомнева, не може да биде сигурен, се сомнева дека детето... Работите поединечно, можеби вие како тренер или во здруженијето, сега ме интересира и работата на здруженијето конкретно на овие проблеми. Вака, значи здруженијето, како што кажа, главна цел е подигнување на јавната свест. Да, ние организираме консултации, организираме сега во сабота. Добро, организираме? Да. Организираме отворени денови, каде што доаѓаат родители, значи се разменуваат искуства, кажуваат совети, значи присуствуваат и професори. Поднатаму, значи може да дојдат кај нас да се обратат, ние ќе ги поврземе со Славица, едноставно Славица е стручното лице за дислексија, ние како здружение, тие што го водиме здруженијето, не сме стручни за таа проблематика. Колку стручни лица имаме, Славица? Вие што велат на од мака човек? Да, јас го направив тоа пред се за моето дете, затоа што кога бев во потрага по стручно лице, едноставно не најдов. Дознав, значи, пред една, може би година и пол, мислам дека ги гостуваше кај вас во емисија Гордана Андоновска. Таа работи по методата АФС. Да, и мислам за друго стручно лице, не знам, и сега што сум јас обучена, меѓутоа по сосема друга метода. Јас сум обучена по методата на Рон Дейвис. Што значи тоа? Методата на Рон Дейвис е искуствена метода, значи тој самиот ја искусил многу силна форма на дислексија и го нашол начинот како сето тоа да се надмине. Наспроти останатите методи кои што доста се применуваат во светот, тие се на фонолошка основа, меѓутоа тие се повеќе како школски методи. Проблемот останува и понатаму.
Методата на Рун Дейвис, значи, не е базирана на фонологијата, туку тоа е и она што ме привлече кај таа метода, затоа што тој ги кажува причините зошто луѓето со дислексија го имаат тој проблем, зошто се јавува таа извртена перцепција што велат им мрдаат буквите, им се замаглуваат буквите кај секого различно. Значи тој токму тоа го објаснува од сопственото искуство, дека суштината и проблемот, симптомите на дислексијата се поради дезориентација. Сите ние можеме да се дезориентираме од различни ситуации. Јас, например, можем да се дезориентирам од страф од јавен настап. Друг човек може да се дезориентира од страф од пајак. Во дезориентирана состојба се извртуваат сетилата, се извртува перцепцијата и слухот и визуелната перцепција и тогаш буквите веќе почнуваат да мрдаат во таа дезориентирана состојба. Значи, овој метод е фактички тоа. Го водиме клиентот, го водам клиентот како да го најде начинот да не дојде до дезориентација, да сето тоа го исправи и да го гледа она што навистина е напишано. Работите со лица со дислексија, освен со она што беше најтешко со сопственото дете да работите? Јас се уште не сум почнала да работам. Обуката сега скоро ја завршив, значи во февруари ја завршив. Во тек ми издавање на лиценца, сите оние обврски ги завршив, нели, ја очекувам лиценцата и планирам од септември да почнам да работам. Имаат потреба овие лица за работа со психолог додатно или не? Јас мислам дека дислексијата не е психолошки проблем. Меѓутоа, може да биде во подоцнежните години заради таложење на фрустрации, заради губење на самодовербата, тогаш веќе ќе предизвика и анксиозност, и гнев, дури може да доведе и до депресија. За среќа, се бавам со професија која е многу поинаква од другите професии, која што на еден начин е и мојот доктор. Меѓутоа, во средба со дислексичари, кои што сериозно имаат настрадано, бидејќи прво се, за жал, за да се утврди нивната состојба, однемила до недрага, влечкани по разни институции, доктори и така натака. И најтрагичното нешто е што најчесто некои структури завршуваат како ментално болни. Тие дислексичари им нема поправак. За жал. Она што е моје искуство, она што ме интересирало и што сум видела. Непрепознавањето на дислексијата, поготово од семејството и на вредите од семејството, кои што се и најтешки и најболни, од средината повлекуваат такви последици што не верувам дека после долго време, тоа е се веќе сериозен психолошки третман. Треба да имаат психијатриски и не знам уште каков третман луѓето. Инаку, свесните луѓе кои што велат, па добро сега, послабо пишува, послабо, меѓутоа, одличен и ученик, другите работи му одат, па нека биде тоа така. Не знаејќи, зборувам и абстрахирам дислексијата како поим кој што им е познат на семејствата, на наставниците, тие деца немаат никаков проблем. Имаат проблем со некоја несигурност собствена, меѓутоа тоа се пребродува со текот на годините. Или со зрелост. Да. Или со зрелост, се надминува. А другиве се стварно дете, многу тешко. И многу бев радосна кога слушнав за друштвото кое што го оформија, затоа што тоа е сериозен проблем. И многу чест проблем. Да, споменавме, нели, претходно бројки кои мене ме фрапира, не знаем фито толку дека е навистина бројката, па ќе речам се соочуваме многу често со поспоро чита, има проблем со читањето и со пишувањето, меѓутоа веројатно па и непознаницата на крајот на криштата прави да можеби потребна е временска дистанца да дојдеме до констатирање дека се работи за дислексија, не е мрзеливост, не е тупавост, ако можам народски да се изразам. Да. Меѓутоа и зависи во која форма е. Кај некој е поблага, кај некој е во посериозна форма се јавува дислексијата. Така да тоа се степени кои што и точно е тоа дека секој дислексичар е приказна сам за себе. И тоа треба да се третира, и тоа треба да се има во вид. Имаше еден убав филм, вие сте актер, затоа ќе ви кажам, убав прекрасен ум.
Ако сте го гледале, мислам дека таму има и некоја форма Да. на дислексија, каде човекот е исклучително нели умен, кога математиката е во прашање и се останато. Дислексијата игра некоја улога, но пак ќе речеме не го заматува умот за да биде брилијантен. Еве нека биде како некое привршување на денешниот разговор, можеби Дамјан, еве како представник на Сдруженијето Ајнштајн, некаков апел или она што ви е првична агенда или желба овие први чекори да ги направите и да го освоите, што се вели пазарот со. Така, значи, јас сакам да апелирам до сите родители. Значи, да се охрабрат, дека разберат дека дислексијата е апсолутно не е ништо страшно. Ниту срамно, да се Уште разбереме. помалку сега, Бидејќи сепак да. имаме живееме во средина каде нели срамот од одредени работи кои се поразлични или средината не ги прави, знаат веројатно да бидат живото загрозувачки понекогаш. Да. Токму заради тоа ја апелирам нека се охрабрат родителите, слободно нека се јават во нашето здружение. Значи, ние сме отворени за соработка, ќе им дадеме совети, ќе ги упатиме што да прават. Значи, само нека се знае дека дислексијата едноставно не е ништо страшно. Славица? Јас би обидете да кажала работите, една мисла на Рон Дејвис, бидејќи се обучив според неговата метода. Во едно негово интервју, кога новинарката го прашала објаснете ми како сега Ајнштајн, Едисон и низа на глумци се толку многу успешни и покрај тоа што има дислексија. И неговиот одговор бил новинарката не ја разбрала дислексијата, тие се успешни токму поради нивната дислексија. Значи дислексијата е дарба. Како се носи само уште некако при крајот ми навирате вака прашања синот со дислексијата? Да, Во очите? тој знае дека има дислексија и тоа е олеснителна околност. Мислам, тој и се гордее со својата дислексија. Па да си бидеме горди на дислексичарите, ако имаат вакви успешни кариери и се разбира во доменот во кој ќе поуспешни. одберат да работат, нека бидат и поуспешни, вам многу уште успешни представи, присуство во доменот во кој работите многу успешно годиневи и благодарни сме ви за тоа. Успех на Сдруженијето и ако кусо постоите, храбри, сигурни чекори, ние медиумски како тунел сме тука да ве поддржиме и да зборуваме на теми кои навидум нели не се отвараат и не се зборуваа, се од круцијално значење кога посебно пак за вакви состојби зборуваме. Информираноста е пред се број еден сојузник во олеснувањето на околностите за луѓето кои имаат дислексија. Славица, честитки на завршениот курс обука како и да е веќе и ќе ви посакам успешна работа со луѓето со кои работите. А вие, драги мои, информирете се навреме. Често пати повторувам, не со замижани очи, отворете го и срцето, и ушите, и очите. Секоја состојба може секому да ни се случи. Убаво е кога сте отворени, кога имате информации и кога не гледате со предрасуди. Ви благодарам за вниманието и за присуството. Благодарам.